Според постоечкото законско решение, собствениците немаат обврска да ги стерилизираат своите овие миленици, меѓутоа тоа останува на желбата на собствениците. Нели самата овие стерилизација на домашните миленици не само што придонесува за намалување и можност за контрола на нивната популација, туку знаеме дека придонесува и за одржување на нивното здравје. Со предлогот на новите измени во Законот за благосостојба, се надеваме дека ќе се воведе регулатива со која што држателите на домашни миленици, оние кои што сакаат понатаму да ги репродуцираат, ќе мора да бидат пријавени во регистарот, со што ќе бидат регистрирани или како одгледувачници, или како одгледувач на домашен миленик кој што сака понатаму да го репродуцира. Значи, сега за сега немаат обврска законска да ги стерилизираат, останува на нивната желба, меѓутоа се надеваме дека со новите измени на Законот за благосостојба на животните, истото ќе биде обврска на држателите на домашни миленици.